civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Значи, Државната комисија има надлежност да го следи, да ги следи изборните кампањи и финансирањето на политичките партии. Колку се капацитетите на комисијата веќе сите знаат, меѓутоа ние сакаме со помош на нашите алатки да ја надминеме оваа слабост. Така да, оној веб портал што ни беше за во кој што беше евидентиран регистарот на службените возила, ке го обновиме, ке испратиме нови барања до институциите. Од тој аспект, понатаму веб порталот кај што граѓаните можеа да пријавуваат неправилности, тој ќе биде активен, со тоа што тука ќе ставиме акцент и ќе им посочиме на граѓаните особено да пријавуваат доколку постои подкуп на гласови, пошто имаме сознание дека тоа може да биде голем ризик од корупција. Тоа ќе ни биде битно понатаму со работка со невладините, како што е и вашата невладина, кои што си имаат свој наблюдувачи на изборниот процес, од аспект на тоа да ги обучиме, односно да им ги дадеме кои се нашите главни цели кои што треба да се следат во текот на кампањите, да ни помогнат од аспект на тоа што се е присутно како рекламен материјал, да речеме понатаму кај се одржуваат кампањите, кој јавен простор се користи и така натаму, значи сите овие податоци кои што значат трошење на средства за финансирање на кампањите, за да имаме доволно податоци и елементи понатаму да ги споредиме со финансиските извештаи каде што сите овие трошоци за овие средства треба да бидат обелоденете. До сега не сме добиле некаков таков случај, уште па и не е почната официјална изборната кампања, но ако добиеме таков случај, само би ги замолила граѓанките и граѓаните да обезбедат соодветни докази за тоа, да не биде тоа само како набедување поради некакво лично чувство, туку едноставно се да се биде добро аргументирано. Значи, секој граѓанин треба да знае дека на избори треба да си излезе слободно и да си гласа според своето убедување и волја и право и така натаму. Значи, не треба да гласа по нечие влијание. Што значи, се она што ќе го препознае како влијание, треба да го отфрли, едноставно да не го прифаќа за себе, а од друга страна пак, доколку постојат и материјални докази за тоа, веќе и да алармират материјалните докази, пред се мислам на подкупот и слично. Значи, во секој случај, граѓаните треба зрело да размислуваат, да внимаваат на кого ќе го дадат својот глас, меѓутоа по собствено лично убедување, а не по некакво влијание, а уште повеќе ветување, дека утре ден ќе добие тоа и тоа. civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.